соработка со Министерството за образование, поточно со Средното стручно текстилно училиште Кочо Рацин од Скопје, и влеговме во овој проект за дуално образование. Првите работи кои што требаше да ги завршиме како компанија, требаше да имаме човек кој што ќе биде обучен за пренесување на знаење и на искуства, на работа со возрасни и со деца, значи да биде ментор. Потпишавме договор, меморандум за соработка за околу 4 до 5 дечиња на година. И првава година имаме меморандум за соработка за четири дечиња кои што доаѓаат два пати неделно во нашата компанија. И тоа е супер момент и можност децата да се запознаат буквално со структурата во индустриите и да бидат мотивирани. Користа за нас е исто така голема, заради тоа што ние се соочуваме со голем проблем на квалификуван кадар и се помалку и помалку наидуваме на таков квалификуван кадар на пазарот на трудот. Оваа меѓусебна соработка на нас некако ни е исто така поддршка да можеме понатака со тоа што дечињата ќе доаѓаат тука, понатака ние да им обезбедиме простор да продолжат да го започнат своето вработување тука, а ние веќе да го креираме тој кадар според нашите потреби. Со дуалното образование постои голема можност да се мотивираат дечињата кои што понатака немаат амбиции на крајот од денот да продолжат со високо образование, да се мотивираат да бидат доволно квалификувани и да започнат на добра позиција во некоја индустрија и понатака да можат да си заработуваат и со својот квалитет и со своите квалификации и компетенции кои што ќе ги стекнат во текот на образованието.